Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ова е еден од начините како да се прослави роден ден. Ако е прв, како во случајот на овие мали човечиња, роденденската торта би била таа на која најмногу ќе се радувате. За некого пак за окружувањето на една успешна година постоење може да се прослави на еден сосема поинаков начин. Во кругот на неблиските соработници, во опуштена атмосфера, местото кое изминатата година беше дом главно на спортистите, но и случајни странци и љубопитни скопјани, во саботата прослави една година постоење, а во неа... За постоењето од една година Хотел Русија се здоби со преце со многу награди. Значи, како еден бренд кој што беше отворен пред една година, не толку познат на домашниот пазар, сега стана познат како на домашниот, така и на меѓународниот пазар. Може да кажем дека оваа година се здобивме со три награди. Награда за најдобар промотор, награда за најдобар штант на меѓународниот сајм за туризам и гранд при награда за СПА инвестиција. Големиот број на спортски надпревари одиграни во Јане Сандански, намет на Хотел Русија да стане дом на спортистите. До сега во Хотел Русија имаат престојувано преку 40 спортски тимови, не само од Европа, туку и од целиот свет. Вака стојат со роденденската статистика. 95% од гостите се странски гости. Значи, само 5% е се македонски гости кои што нели престојуваат во нашиот хотел. Тоа е многу значено за самите нас, меѓутоа и за самата наша држава. Кога станува збор за родендени, Гордана Нацева во добро сеќавање ги чува оние на незината ќерка. Да ви кажам, мој не паметам многу и сум имала и убави моменти, убави родендени. За мене се радувам на роденденот на родендените на мојата ќерка. Родендените се паметат, а се паметат и успесите, посебно оние на црвено-црните, од женскиот и машкиот ракометен тим. Од овие три години откако проектот Вардар сериозно влезе во фаза на формирање на два сериозни клуба, можам да речам дека пласманот на женскиот тим во овие три години два пати во Final Four е еден резултат кој го планиравме, го очекувавме и го поставивме како цел. И за среќа успеавме двете години да влезе тимот во тој толку посакуван Final Four. Маживе две години поред, можам да кажам, и фали за еден гол да се пласираат во тоа исклучително тешко надпреварување и квалитетно надпреварување. Се надевам дека оваа година и двата тима ќе бидат дел од Final Four-от. Една успешна година помината во спортскиот храм, кој беше домакин на голем број европски шампиони. Очекувањата се големи и за годината што следи. Значи, очекувам и двата тима, доволно сме мокни. Бидејќи покажавме на маживе на турнирот, покажа го своје првото место и покажа дека имаме многу силен, практично непобедлив тим. Ќе видиме како ќе функционира тоа во рамките на Лигата на шампиони. А еве жените полека ја надоградуваат формата на преборучка. Имаме доста време до 16 октомври, така да од двата тима очекувам дека ова година ќе бидат навистина во самиот европски крем. Еден живот, една љубов за црвено-црните. Една година роден ден за Хотел Русија и спортскиот центар Јане Сандански. Добриот почеток, половина завршена работа. Тие се на добар пат. Нека се множат успесите во пакет со родендените.